Од идната недела советниците на ВМРО-ДПМНЕ во општинските совети ќе покренат иницијатива и ќе изгласаат одлуки за антимигрантски став на територијата на секоја општина во државата, соопшти премиерот Христијан Мицкоски. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ во текот на следната недела ќе достават до советите да се гласа еден таков документ, со кој што ќе се јасно стави до знаење дека таа е политиката, односно антиемигрантската политика, односно политика која што се бори против нелегалната миграција и генерално таков тип на процеси, дека нема на територијата на тие општини да се создадат такви мигрантски кампови и ќе побара од надлежните институции, согласно кривичниот законик, да поведат процеси против сите оние кои што сеат страв, паника и покрај јавно изнесените деманти од страна на владата, тие се кривично одговорни. Паралелно, Мицкоски од надлежните институции ќе побара санкции за сите кои промовираат лажни политички ставови и ширење страв кај граѓаните, и покрај тоа што владата има јасен став кон прашањето со антимигрантската политика. Јас ги повикувам соодветните органи да излезат од тие октроирани стеги на претходната влада на СДСМ и ДУИ и против овие лица да покренат, би рекол, процеси, затоа што многумина од граѓаните загрижени, со право, ми се јавуваат и ме прашуваат и покрај тоа што, еве, веќе една недела цело време зборуваме со деманти и кажуваме дека такво нешто нема да се случи. Еве, ќе поминат месец, два, три, ќе дојде пролет. Мигранти нема никој да види. Впрочем, јас реков, еве, трајно ја напуштам политиката, ако раководството на СДСМ, тоа бар што остана таму од СДСМ, пронајде и еден мигрант кој што е дел од договорот со Обединетото кралство или било кој друг договор. Ја реков, заминувам трајно од политиката.